Економскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, како една од водечките високообразовни институции во земјата, е максимално посветен на профилирање висококвалитетен и стручен кадар, кој ќе биде успешен во имплементација на економските знаења во се поизразените компетитивни услови и ќе биде способен да се носи со предизвиците кои ги носи современиот развој на економијата и бизнисот. Основните парадигми на нашиот факултет се: студентот во центарот на вниманието, индивидуален пристап кон секој студент и голем степен на интерактивност во наставата. Економскиот факултет нуди квалитетни и современи студиски програми, засновани на најдобрите меѓународни практики. Во следната академска година, студентите кои планираат да се запишат на факултет можат да ги изберат следните студиски програми на прв циклус на студии: менеджмент и маркетинг, сметководство и ревизија, финансии, бизнес економија. Факултетот нуди и компатибилни студиски програми на втор и трет циклус на студирање, што значи дека по завршувањето дипломираните студенти на прв циклус можат да го продолжат образованието на нашиот факултет, со што имаат можност да се стекнат со највисокото академско звање во областа на економијата. Сите студиски програми се меѓународно признати и им овозможуваат на студентите стекнатите знаења, вештини и компетенции да ги применат како конкурентни студенти на пазарот на труд. Во овој контекст би ја споменала меѓународната акредитација на студиските програми на прв циклус на студии од страна на Асоциацијата на лиценцирани сметководители ACCA од Лондон, која им нуди низа поволности на студентите кои по дипломирањето сакаат професионално да се усовршат во областа на економијата, сметководството, финансиите, ревизијата, преку признавање на дел од веќе положените испити на факултетот. Остварува ефикасна и редовна соработка со голем број на институции и организации од јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор, Народна банка на Република Македонија, Стопанска комора на Република Македонија, Царинска управа на Република Македонија, Институтот за овластени ревизори на Република Македонија, понатаму Витаминка, Халк банка, Леорон и многу други. Стекнатите знаења и вештини дипломираните студенти на Економскиот факултет може да ги применат во широк спектар на работни места во областа на економијата и бизнисот. Овде би споменала некои од нив: маркетинг менаџери, сметководители, ревизори, финансиски менаџери, финансиски аналитичари, инвестициони банкари, бизнис консултанти, менаџери по дигитален маркетинг и многу други. Секако, не смееме да ја изоставиме и можноста да станат предприемачи преку креирање на собствени бизнеси.